Првата дискета се појавила во 1971 година. Била направена од страна на IBM и била 8 инчи. При тоа не се користела за пишување и читање на податоци, туку била само за читање. Нејзиното име било IBM 100. По 5 години, во 1976 година, се појавиле 5,1/4 инчните дискети, а веќе во 1980, мислам, ако не грешам, се појавија 3,1/4 инчните дискети. Во 1982 година се појавува CD-то, во 95-та година DVD-то, во 1998 година се појавило првото USB, а во 99-та година SD картичките. 2011 година, сега точно кога е направено, не знам, веќе почна да се применува и cloud storage. И како заклучок, од сето ова што го набројав, денес сѐ уште се користат CD-ња и DVD-ња, мада поретко како што иди, најповеќе се користи USB-то, но исто се користат и SD картичките во телефоните.